بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدع وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار ثم ما بعد. Во секоја една пригода и прилика захвалноста му припади само на Аллах Джелешану, затоа што само Аллах Джелешану е достоен да му се прави фала. Салавату селамот, мирот и спасот нека биде на нашиот пегамбар Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам, негова фамилија, негови сахаби и следбеници на суннетот до сунниот ден. Ова нешто што се случува со умметот, број еден е поради тоа што муслиманите го оставија нивниот дин. Го оставија тоа нешто за што се створени. Нивната максад, нивната цел на стварање е да му служат на Аллах Джелешану, односно да му служиме на Аллах Джелешану. Инсан е створен да му биде во хизмет, во робување, во ибадет на Аллах Джелешану. Да го пренеси овај дин, да го спроведе во пракса во дујна. И кога ќе изгуби овај максад, ова негова цел главна за што е створен, тој ке Аллах Джелешану више нема вредност. А кога го има ова вредност ке него, кога е тој тамам, онака како барат Аллах Джелешану од него, тој е халифату фил ард. Тој е наместник, застапник од Аллах Джелешану во дујна. Све што е на небеса и на земја, ќе му служи на нему. Све што гледаме во сема, тие планети се во хизмет на инсан. Све што гледаме во земја ќе биде во хизмет наша. И ќе ни служи на нас доколку го имаме овај максад, ова цел. Не познавајќи го денеска муслиманите својот дин запамнале во ова нешто. Муслиманите, верниците бел, тие што верват во Аллах Джелешану, многу работи им почнаа да му стануваат нејасни. Не му се јасни многу правила и прописи од дин, зашто го заборавиле учењето на овој дин. И се плашат од безпотребни работи, се плашат од нешто што Аллах Джелешану гарантира за тоа нешто, што пегамбар алейхи селам гарантира за тоа нешто, тие се плашат од ова нешто. А во друга страна се мирни и немаат грижа за некои работи од кои треба да се плашат. Што сакам да кажам? Во неколку хадиси во Муслим има два ривајати, а и три во некои збирки. Иста мана има овој хадис, иде во Муслим. Хадисот гласи сме го слушнале многу пати, ама не сме го зеле овој хадис тамам. Не сме го спроведиле во пракса. Вели пегамбар алейхи селам во овој хадис: "Инни саелту рабби ли уммати." Вели Аллах Джелешану во еден ривајат, во други ривајат, во овој првиот ривајат вели Аллах пегамбар алейхи селам: "Побарав од Аллах Джелешану за мојот уммет." Во други ривајат: "Побарав три нешта од Аллах Джелешану за мојот уммет." Прво, "Ен ла юхликуха би санатин амматин." Да не го уништите Аллах Джелешану овај уммет со глад, со немаштија, со фукарлак, со сиромаштија. А нажалост денеска овај уммет најпоќе се плашите од ова нешто. Умре од страв за неговиот риск. Во другиот хадис вели пегамбар сам, Аллах Джелешану ми добри две нешта. Дека нема да го уништам твојот уммет со глад, со сиромаштија. А денеска мискинот се плаши најпоќе во неговиот живот токму за ова нешто. Што му е гарантирано. Што му е гаранција од Аллах Джелешану. Дека нема да видиш уништен како уммет, не со кесан, со ленливост и со немарност, него со земвење на сите себепи, али нема да видиш уништен за ова, немој да се секираш толку многу, јани. Имаш други работи кои треба да се секираш многу. Второ нешто, побара пегамбар алейхи селам,
أَلَّا يُصَلِّتُ عَلَيْهِمْ عَدُوًا. И продолжит хадисот. Allah Đelešanu да не ги уништи со некој непријател на мојот уммет, повара пегамбер алейхиселам. И Allah Đelešanu му го одобри ова нешто. Дека нема да биде овај уммет уништен од некој непријател. Од некој аду, нема да биде уништен. Не се секире. Ти земај ги себе пидејани. Земај ги, спротистави му се. Сите себе пи земај ги, ама знај дека нема да бидеш уништен од некој аду, од некој непријател. Ич. И побара пегамбер алейхиселам, трета дуа, трето барање за овај уммет, да не се уништет помеѓу себе. Да не изгубет сабур едни со други. Да не нападнет едни со други, Allah Đelešanu му кажа дека ова не е примена ова дуа. Овие две први немој да се секираш. Секирај се за ова втора. Да не паднеш ти во ова нешто. Да не бидеш ти од оној кој ќе го нападне на некој верник. Да не бидеш ти од оној кој ќе го уништен на еден джема, на едно место, на една заедница. Да не бидеш ти да го уништиш тоа нешто. Да не бидеш ти тој прв што ќе нападне, што ќе навреди, да не паднеш во ова нешто. Од ова секирај се како се секира за твојот риск. Како се секираш дека ќе те нападне твоите непријатели, цела таа концентрација гледа на ова нешто. Зашто ова не ти е гарантирано, Allah Đelešanu. Ова немаш гаранција, за другите две имаш гаранција. А пошто имаш гаранција, лесно ќе ти биде тебе емрот. Лесно ќе ти биде твојот живот. Ама ова немаш гаранција. За ова нешто немаш гаранција. Колку е опасно ова нешто? Многу опасно, браќани. Денеска сме сведоци на некои вакви нешта. Од ова дуа не бе сигурни и сахабија. Сахаби не бе сигурни од ова нешто, пошто ова дуа не се направи кабул. Аус и Хазрач, овие две племиња во Медина. Кога дојде пегамбер алейхиселам, цел живот од кога се памти овие две племиња биле аду, непријатели. Кога дојде ислам ги правеше пријатели. Ги направи многу блиски. Имаше еден стар човек евреј, многу стар човек, поминато многу искуство во живот. Шасим ибни Кајс. Шасим ибни Кајс, се викаше. И му рече на евреј, за вас рече, немат сигурност, немат леп во Медина, ако Аус и Хазреш бидат заедно. Нема ништо за вас, халас. Пушти еден од негови ученици, отиде ке Аус, му зборуваше дека Хазреш почна да ги подсетуваат за тие касиди што ги правел во џахилијат против ними, па отиде кај другиве ги подсети за Аус. И ги судри до тој степен што рекве силах, земајте го оружјето и во таа полјана да ве видиме, едните и другите. Сахаби. Ансари. Кога слушна за ова пегамбер алейхиселам, отиде ке ними и му рече, Аллах, ни плашете се од Аллах. Рече, јас сум помеѓу вас, а вие го правите ова нешто. Рече, нели бевте во далалет, Allah Đelešanu ве упути. Нели Allah Đelešanu ве исте од тоа обожавање на кипови го даде овај дин на вас. Кога на ними му текна, кога тие се подсетија на овие нешто, на овие тешки зборови на пегамбер алейхиселам, кога му ги каже на ними, се сетија дека ова само една варка од тие куфар, една сплетка за ними. Почнаа да плачат и побараа халал едни од другија. Ова е тоа прашање, ова е таа точка која е болна точка и ден денеска. И ова ќе биде до суден ден. Шејтан нема да остае така рахат. Тој го извади на Адем алейхиселам од џеннет и вети дека ќе се труди сите да ги залута. Сите што може да ги залута. Немој да мислиш дека ти си мирен од сплетките на шејтан и од негови сојузници. Е мирен онај кој што внимава на тоа нешто, дејне и ноќе, да не западне во некоја негова сплетка. Ова е денеска рак на умметот. За некои ситни препирања помеѓу брајша, наметнати како овај Шасим ибни Кајс, што му го вметна на Аус и Хазреш, на овен сад.
Може би брајша нема да имат муабет. А и двајцата да ги прашаш, не знаат зошто немат муабет. Не знаат зошто немат муабет. Не знаат. А немат муабет, ни брат. Исто вербит, исто го обожаваат Аллах Джелешану. Немат никаков куфријат ке него. Само атар на тој некој што му го кажал тој збор, или на шејтан. Вчера бев присутен во место каде двајца персони имае едно недоразбирање големо, кое се десило преку телефон. Го нападви на другиот за нешто што тој не го кажал и не го направи. И овој му вели дека ја не знам зашто зборвиш ти. Тој го пцуе, лом го прави. Тој вели не знам зашто зборвиш ти. И кога се сретнае во моје присуство двајцава, овој што му пцуеше до вчера, неговата фаца, неговото понашање беше прави ми халал, ја ни греши. И неговите зборови бе така. Зошто брзаш, ја? Зошто му веруваш на секој еден? Нели Аллах Джелешану не поучи кога ќе ни дојде некој фасик, некој грешник, со зборување за некој верник да го провериме неговиот збор, да не го нападниме на тој верник за да не му нанесиме некоја неправда и зло, пошто ќе се правиме пишман. Пишман. И ова не е едно. Од вакви препирања, вакви ситници помеѓу верници, многу други работи ги уништуваме, кои треба да ги имаме. Гледај, велите Аллах Джелешану. وَأَتِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَهُ. Бидете му послушни на Аллах и на пејгамберот негов. وَلَا تَنَازَعُوا. Немој да се расправате едни со други. Велите Аллах. وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبُ رِيحُكُمْ. Зашто ќе подклепните ако се расправате. И ќе ви избега вашиот борбен дух. Нема да имате борбен дух ке вас. Ќе подклепните на секоја работа. Ќе панните. И ќе ви избега вашиот борбен дух. وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. Прајте сабур, старпете се, Аллах е со старпливите. Немој да брзаш, немој да се расправаш. Зошто се расправаш? Така те натерал некој други. Што ти го сакат хајрот. Не ти го сакат тој хајрот. Ако сакат тој да метне фитне помеѓу тебе и некој твој брат. Не го сакат. После ова ќе имаш тешки проблеми. Ако почнете да се расправате, лесно ќе подклепвите на секоја работа после. Да лъже нешто. И што? Борбениот дух ќе ви избега на вас. Сабур ве да направите. وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. Старпете се малку. Аллах е со старпливите вистина. Ќе се открие свете. Све тоа ќе излези на виделина. Зошто? Вакви препирања, вакви ситници кои се дешаваат секој дневно. Тоа може да дојде моментално мест од шејтан, да дојде ке еден брат шејтан, да го чепне на него, да му направи фитне во глава, али тој треба да се старпи во моментов. Ако не се старпи тој неговиот соговорник, братот негов, и тој треба да се старпи. Да речи овај панна на ова финта од шејтан, ама ја немат да панна. Тој панна ја немат да панна. Зошто? Ова доведува после до други големи последици. Ова доведува до други големи последици после ова. Ти да скршниш или двајцата или еден од вас да скршни од хакот. Да скршни од вистината. Види Аллах Джелешану. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Велите Аллах Джелешану. И немој да бидете како оние што се разделија и разединија. Има разединување и после се разделија. Ама велите Аллах, види. مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْحَقُّ. Мин бади ма джаахумул бејина. После што му дојде на небе вистината, ти ја спознае вистината, го спознае хакот и после поради таа расправа се разединија. Се расправа и се разединија. وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. И на ними имат болна казна да имат тие. Тешка болна казна ќе имат тие. Ова за осуден ден. Немој, секој човек добива по некој место шејтан, некој везвесе, некој момент на слабост. Иде, инсан. Али немој ти да го претвориш во оружје да го уништиш твојот брат.
да го омаловажиш твојот брат, да направиш тој да направи куфар, да направиш тој да избегат од тебе, да направиш тој да не ти зборви на тебе. Овој веќе еден верник не треба да биде тој сифат. Ми зборуваме сабор, ама овде е сабор, ова е сабор. Ова е сабор кога тој момент. Правиме муамет за верници. Кој го разбира дим? Значи, човек треба да бидеш стабилен, да бидеш цврст, да имаш некои сифати што ќе одделат од другите луѓе. Затоа си верник. Ќе кажеме една киса, една слушка, измислена. Многу голема е зембер и иставет фајде големо од ова слушка. Ова киса е. Али многу голема име зборвано за ова киса. Ова е измислена, приказна. Измислена киса. Иншалла и ние на крај ќе кажеме неколку фајдина од ова киса. Се вели, има многу ривајати од ова киса. Ова е многу позната мешхурс, позната ке арапите. И има многу алими што ја кажат ова или некои делови од таа случка. Биле 3 или во некој ривајат 4, ќе земаме дека биле 4 големи бикови. Говеда бикови. 3 биле црни, еден бил бел. Живееле, јаделе заедно во една габа, во една шума. Биле опколени од многу волци, кои секој дневно сакале да ги нападнат, али не можеле поради нивнава заедница. Да ги нападнат и да го соборат на еден да го изедат. Се до еден ден, кога овие 3 црни бикови се состанале помеѓу себе и решиле дека овој белиов бик е проблем за нас. Во ноќта кога се криеме, ние сме црни и немој нашиот непријател, волците да не приметат на нас. А овој белиов се гледат. Мој тој да не отскрие на нас, на нашиот непријател. Да ни покаже каде сме на ние и да настрадаме поради него и ние. А не поради сувото и сурото. Се решили и одлучиле да се оддалечат од него. Овие 3 настана, овај сам, се оддалечиле. Кога приметиле волците, паметни, кога приметиле овај дека сам, го нападнале и го уништиле, го изделе. Го гладнале другата вечер. Сега овие 3 без еден слаба мета. Ослаба од брамбениот систем помеѓу ними. Нападна другава вечер и зедве уште еден цар. Другава вечер уште еден цар и остана последниот. Кога другата вечер го фатија последниот, тој црниот бик, пред да го убијат, вели тулема, рекол една џумле, една реченица, "Укилту јауме укиле таурул абјад." Му рекол тој на волците, "Јас сум изеден, јас сум уништен во денот во кој го убивте вие белиот бик." Тога сум ја изеден и убиен, не сега, ова ништо. Тога јас се убив, тога јас се уништив. Прв дерс од ова киса, од ова случка, ова најдобро ни го представија денешнава ситуација на муслимани. Денешно време во кое живеат муслимани, ова случка најдобро ни е нас илустрација за ова време во кое живееме. Денеска гледаме како многу муслимани се отстрануваат како овај бел бик. Мислејќи дека овие црни вејани, овие добри вејани, ќе се спасат. Али нажалост не е така. Ако го отстраниш ти еден, да знаеш дека ти си следна мета. Ова е најдобра слика за време во кое живееме ние денеска. Така се отстранува, се бойкотираат некои муслимани, некои верници, нажалост. Мислејќи дека тие со тоа ќе се спасат. Мислејќи дека само тие ќе настрадат. Ова не е така. Твојот ред ќе ти дојти на тебе. Од ти што го издаде својот брат. Од ти што го остави на цедило својот брат. Како што му дојде редот на овие 3 црни бика.
Така ќе му дојде редом на секој еден, што ќе го остави некој негов брат, што ќе го напушти некој негов брат. За некој не знам какви цели. Број еден да се спаси тој. Не, те лажи. Нема да се спасиш. Никако. Број 2. Добар пример што значи разединетост. Ова слушка. Добар пример. Кажи. Со разединетоста број 1 му се даваат голема мета на твојот непријател. Број 1. Голема и лесна мета се прави секој едно разединување. Усмено, писмено, психофизички, физички, како ти ќе направиш некој баланс, некоја бариера, ќе направиш бариера помеѓу тебе и твоите браќа, да знаеш дека таа мета си лесна мета и ти и тој за твоите непријатели и таа ќе го приметат тие. Нема да го остане неприметено. Кога ние би оделе по хадисот на пегамбар алейхиссалам, вели пегамбар алейхиссалам, "Меселул уммати кемеселил џеседил вахид." Примерот на овој уммет е како едно тело. Ако заболи еден орган, сите органи му се придружват на него со дремка или со температура. Сите. Вака треба да биде ке верниците. Не сме верник да не осети бол ако некој негов брат осети болка. Макар и тоа да било на милиони километри од далеченост. А нажалост тоа се случува ти многу близко и не го осетуваме. Не припадвиш на овој хадис. Не припадвиш на овој уммет ако ти не осетиш болка за твојот брат. Не осетиш грижа за твојот брат. Никаква грижа не осетиш. Не припадвиш на него. А најголемо оправдание се прави довека. Кога некој верник добиет искушение поради неговото верување. Затоа што вели дека Рабби Аллах, дека Аллах е мој Господар. И тој добиет искушение од ова. И кога шејтан ти дојде на тебе и ти почнеш да го кривиш на него. Да му најдеш мани, слабости и пропусти на него. А тој добил искушение само што рекол Рабби Аллах. Аллах е мој Господар. И ти сега, за да се оддалечиш, за да се оградиш од него, ти му најдеш мани него, пропусти, недостатоци, без него ќе го направиш и крив на него. Тој е крив. Ќе му помогнеш на него. Што му направиле неправда, што му нанесиле штета голема, што му направиле зул. Ќе бидеш соучесник, извини. А ова све го правиш да се заштити себе си. Ама грешка е. Не може да се заштитиш. Не може. Нема да се заштитиш. Со ова само ќе дофтониш. Со ова мој само да го даеш твојот иман, да го продаш. Друго ништо. Ништо не може да направиш. И пак нема да се спасиш. Сигурен да си. Убеден да си во тоа нешто. Не смете еден верник да оставите еден други верник на седело. Никако е. Макар по цена на многу вредни нешта не сме да го остави на седело. Ова е наредба на Аллах Джалешан. И нема муъминуна ихва. Ако навистина го осетиш како братја, зашто верниците се браќа, не смеш да го оставиш на седело. Макар тој не седел со тебе во кафе, ани. Се додека еден човек е во оквирот на ислам, браќа, оде да не направиме некоја грешка. Се додека човекот е во оквирот на ислам, не излегол надвор од границите на ислам, немаме за него јасен доказ дека направи куфар, ова е твој брат по вера, макар и не седел во твој стол, макар и не седел со тебе близко. Твој брат. А многу голема грешка ако некој свашта дека верник, односно дека муслиман е секој еден, он е само што се и со него. Грешка е. Ова имаш ти тешка грешка во твоја глава. Извини, голема грешка е. Секој еден што не излегол од границите на ислам е муслиман. И твој брат. За него важат истите прописи како за тој што седи 24 сати со тебе во кафе. Истите прописи важат. И за него и за тој што не седи со тебе. Ама не излегол од тие оквири. Не излегол од тие оквири.
Друго нешто. Трета точка. Тоа што се добива од предавство на еден муслиман. Наградата за предавство на еден муслиман. Да го предаш на еден муслиман. Видовме од ова киса, од ова случка. Истото оно и полошо ќе те снајде тебе. Пегамбар алейхи селам во хадис. Ал-муслиму ахул муслим. لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. Муслиман му е брат на муслиман. Не му прави зулум. Никако зулум не му прави. Во секој еден сегмент и домен на животот. Негова чест, негова позиција, негово углед, негово богатство, не му прави зулум, ништо. Не го остава на цедило никогаш, како кажат. Не го остава на цедило, да го јадат волци. Никако, не го остава таму да го јадат волците. А нека го кажавме преска. Што сака нека прави сега. Тој западна во тоа. Брат, тој западна во тоа поради неговото верување. Поради што рече Рабби Аллах. Аллах е мој господар. И не го остава на цедило и не го понижава. Трето. Никако не го понижава на него. Верник на верник, муслиман на муслиман не сме да го понижава. Никако не сме да му кажи погардни, пониски, понижувачки зборови на него. Директно или индиректно, пред него или зад него, во лице или зад грб. Никако не сме да ги зборува некои понижувачки зборови за еден брат негов муслиман. Други хадис исто во Муслим. Ал-муслим ахул муслим ла юзлимуху ва ла яслимуху. Муслиман, мој брат на муслиман, не му прави зулум и не го предава тој на неговите непријатели. Не го предава на непријатели. Не зборви лошо за него, не непријател. Не зборви лошо за него во негово отсуство пред никој. А хасатен пред некој муртед. Хасатен пред некој мунафик. За едно кафе, за една работа што ќе му направи, ќе зборви лошо за многу верници. Ова грешка голема. Никако бе. Како ти не сакаш да се згази твоја чест, немој да дозволиш да се згази чест, углед, достоинство на твој брат. Никако бе, немој да дозволиш. Зошто ти падвиш, тој не падви. Ти падвиш. Кога те види тој муртедот кај што му зборуваш ти, за еден твој брат што си со него дење и ноќе, му кажеш некои негови мани и недостатоци ке него, ти падвиш, тој не падви, што зборуваш лошо. Ти во очи на овај муртед, на овај не знам кој му зборуваш, немаш никаква вредност. Ти си пониско од животно ке него во овај момент да знаеш. Зашто знај дека ти не вредиш. Знај попаметен од тебе дека ти го издаваш на човек 24 сати што се и со него. Камо ли на него и на некој други. Ова е голема грешка. Види, со ова предавање, не смете еден верник да го предај на други верник. Да го издај. А ова од што се прави, дене? Кисата ще кажа, за да се спаси сам. Види? Ти го предаваме на него за да се спасат сами себе си. Ама ова грешка е. Не можеш да се спасиш. Не можеш никако да се спасиш ти, бе. Нема спас за тебе. Ни во дујна, ни во ахира. Не можеш да се спасиш ти на еден верник што го издаваш. Што го предаваш на еден верник, никогаш не можеш да се спасиш. Ти нема спас тебе. Вели пегамбер алейхи селам: من نفس على مسلم كربة من كربات الدنيا نفس الله عنه كربة من كربات يوم القيامة. Кој ќе му олесни една тешкотија на еден брат, Аллах желешану во дујна, Аллах желешану ќе му олесни на нему некоја од тешкотиите во јомул кијаме, во судниот ден. Аллах желешану ќе ти олесни на тебе и на мене, ако му олесниме на еден брат некоја тешкотија во дујна, Аллах во суден ден мене и тебе ќе ни олесни некоја тешкотија, никога најпоше ќе ни треби тоа да ни се олесним на нас. А и ова денеска се злоупотреби, нажалост. Сме слушале? Ќе направи некој добро на еден верник. Верник ќе направи добро дело на некој верник. Ќе му олесни нешто. Ќе му помогне.
Ќе му дај садака. И за ова тој сака за возврат од него нешто, не од Аллах. Што сакат од него? Да би 24 сати за него тој достапен. Да му го прави челот на него во секој едно време и момент. Ова е барање од негове срце. И кога овај нема да му го дај тоа, ќе реши тоа ме сакат само за корист. Овај ме сакат мене само за корист. Не бе срце, ти си тој што го сакаш него за корист. Не тој тебе, не. Ам ти си тој што барат од него награда за едно добро дело што си го направил. Не барај од него награда, види, барај од Аллах. Прави му нему едно добро и на тешко, ти олесни му и барај во суден ден Аллах да ти олесни на тебе, не. Зошто бараш од него тој да се 24 сати вака ке тебе? Зошто бараш? Се лев давале и преле нешто без да знае, за да не се секира. А ти бараш нешто и кога тој нема да го исполни теа нешто, што теа може да биде нешеријатски. И ти ќе го обвиниш на него, овај ме сакат само за корист, и ти ќе се оттарниш од него, овај ме сакат за корист. Не, ти го сакаш него за корист. Ти го сакаш за да ги задоволиш твои страсти, а не. Страстите твои да ги задоволиш со него. Голема и страшна грешка. Нема да успееме ние без помош од Аллах Джелешану. Нема ние да нас да успеат без Аллах Джелешану да ни помогне на нас. Сите ние сме сиромаси за помош од Аллах Джелешану. Сите ние имаме потреба за помош од Аллах Джелешану и никој од нас нема да успеат без Аллах Джелешану да ни поможи на нас. Ова е еден од начините за Аллах Джелешану да ни помогне нас. Да го помогнеме нашиот брат, како кажат. И тоа Аллах Джелешану гарантира, Пегамбер алейхиселам, дека Аллах Джелешану ќе не помогне на нас. Ти помогни од твојот брат, верник, Аллах Джелешану ќе те помогне на тебе и така лесно ќе успееш во дуња и во ахир. И на крај, немој да мислиме дека ако го предајме на еден брат, го оставиме на цедило, не му се озвиеме на неговиот повик, го оставиме да го изедат волци. Немој да мислиме дека со ова се спасивме од шејтан и негови сојузници. Дека шејтан и негови сојузници не остане намирен. Никако не. Шејтан даде збор дека до еден ќе ги заведам. И шејтан нема да се нахрани со твојот брат што ќе му го даеш на него. Што ќе му го поклониш на него. Курбан од мене ова, ја не чекнем мене. Нема да би задоволен тој. Тој сака сиот умет да биде во џехеннем. И ти. Секој еден и ти со ним јани. Шејтан нема да биде рахат. Ич. Се додека не те втурни во оган и на тебе. Немој да мислиш дека ќе го нахраниш и ќе го напиеш на шејтан со крвта на твојот брат. Никако. Овие се битни ствари со кои се гради еден верник. Треба да бидеме реални докаде сме дошли со овие нешта. Зашто ова нешто се случува моментално во дуња. Моментално се случуваат во дуња. Моментално се случуваат во дуња. Али да не запамниме во ова нешто. Во овие сплетки од шејтан и негови сојузници. Гледа еден пример, рече. Иншалла, после ова ќе завршиме. Кина, син. Кога го градеше кинескиот зид, пред не знам колку години, не битно, го градеше. Години многу го изгради кинескиот зид. Го заврши. Зошто го направи ова? Да се заштите од надворешни непријатели. Супер. Од кога го заврши кинескиот зид, 3 големи војни се одвие внатра позади овај зид. А овие други непријателски војски кои дојдве не го прескочи овај кинески зид. Од каде влегле? Изврата. Ги подкупија нивните стражари. Кина направи зид, ама не направи доверба. Кина направи зид, ама не направи нивни луѓе, не направи стражари. Така и ми е да не градиме нешто погрешно, а да не изградиме број еден доверба меѓу нас. Шејтан и негови сојузници сакат верниците да неме доверба едни со други.
Едни помеѓу други. Ова е број еден главна цел кога ќе успее тоа нешто. Кога нема да има доверба, види, 3 војни се одвија внатре преку врата. Џаба зидите, милиони камења таму, џаба. Нема доверба тој, таму ајде рушве мало и опи од врата некаде. 3 војни, големи војни се одвија внатре. Али ова други себе. Кога падна Шпанија веќе, Андалузија. Какво место те? Иззе, гордост за муслимани. Еден муаррих, исламски муаррих, историчар исламски, Ахмед ибн Мухаммед Макри, велит. Кога почнеа да паднат градовите еден по еден во Андалузија, во Шпанија, во ниедна џамија, во ниедно место во Шпанија, имамите не зборуваа за ситуацијата која е најде Шпанија. Во каква тешкотија се муслиманите во Шпанија. Во ниедно место е, во ниедна џамија. Ибн Хазем ел-Андалузи, еден од големи улема, овие оџи, овие имаме ги викат, овие се најголемите лажговци, овие се волци во овчја кожа, овие се најголемите золунчари кои дошле во дуња. Зошто го прескокнале сето ова нешто? Го затишиле сето ова нешто и му помогнале на куфар. Ова е таа пропаст меѓусебна меѓу верници. Ова е таа дуа што не беше услушана. Иншаллах да не видиме од тие, да видиме од оње, од кој Аллах џелешан ќе биде задоволен во дуња и во ахирет. Субханак Аллахумма бихамдик, нешхаду ан ла илаха илла анта, настагфирука ва натубу илейк.